Сакам да истакнам дека постапката е максимално транспарентна. Ние повикот беше објавен во два печатени медиуми, беше објавен на неколку електронски портали. Се јави голем број на заинтересирани компании. Самата проценка е направи реномирана компанија Grant Thornton. Така да се тоа покажува дека ние сме влада која сака на еден транспарентен начин да готови овој деловен простор, а не како што се правеше тоа предходно со непосредна спогодба. Состојбата на ТЕДЕН, дека не е баш така и дека не оди толку транспарентно процесот, колку што сака да каже тој. Тоа дали некогаш и како и што и која влада, јас сметам дека не е една влада, повеќе влади беа засегнати, ги гледаме резултатите, се уште ги имаме. И токму подари тоа говорев дека ова се средства, како и тие тогаш што се распродадоја, од средства кои што ги одвојувале граѓаните. Си го зима списокот здраво за готово, без теренска проверка, на која што има право и должност, си го подпишува. Трет пат по ред. Го прашувам јавно пред целата јавност, можат ли граѓаните во таква една ситуација да му веруваат нему лично и на институцијата која предводи?